Почитувани, до нас стигнаа информации кои укажуваат на јасна поврзаност на бугарската антимакедонска пропаганда и политички структури поврзани до и од СДС. Според тие сознанија, постои целосна поврзаност и соработка кон негирање на македонскиот идентитет и јазик и напад на ВМРО-ДПМНЕ и премиерот Христијан Мицковски, кои се единствена брана за македонските интереси. Информациите говорат дека одредени кругови во СДС и блиски до нив се целосно финансирани од бугарски фондови, а со цел оркестрирано измислување и ширење на лаги и конструкции за политичари од ВМРО-ДПМНЕ и државниот врв. Ова што го зборуваме многу јасно се гледа и од брзината со која фабрикациите за ВМРО-ДПМНЕ и премиерот Мицковски од бугарските медиуми се шират во македонскиот етер од структури блиски до СДС. Како поткрепа на оваа антимакедонска пропаганда стои Венко Филипче и неговата скриена за јавноста позиција дека ќе прифати внесување на Бугарите во Уставот без било какви барања. Целта на целиот напад и акцијата е да се нанесе штета на ВМРО-ДПМНЕ, а во игра се и пари. СДС се обидува да се наметне како фактор во целиот процес, од кој подоцна би зависела надворешната политика на државата. Ваквата пропаганда покажува само едно, а тоа е дека СДС нема намера да се наметне со програма на избори, туку својата безидејност ја заменува со распродажба на македонските интереси, обидувајќи се да одигра на страната на Бугарија. Ви благодарам. Прашања? Ваш став околу ова што Обвинителство почна истрага за претседателката на Антикорупциска комисија која е назначена од Собранието? Имате ли некое сознание дали ќе се поведе постапка или ќе чекате прво да заврши истрагата и процедурата во суд? Така е, ви благодарам на прашањето. Постојат неколку опции, се разгледуваат сите опции во моментот и она што е важно да се напомене и јавноста да знае дека законите важат за сите и одговорност ќе има.